Како што кажа градоначалникот, значи, следниот петок, сабота, недела, сите расположиви капацитети на јавно претпријатие Чистота и зеленило ќе бидат ставени во функција овде горе на градските православни гробишта. Во пресрет на големиот православен празник, христијански и верски, Голема Богородица, значи, сите расположиви капацитети. Ќе гледаме да се вклучиме што повеќе општествено корисни компании кои сакаат да дадат допринос во оваа акција, се со цел да го подигнеме и подобриме изгледот на градскиве православни гробишта. Ќе работиме интензивно, одговорно, совесно. Мислам дека ќе успееме акцијава да ја доведеме во најдобар можен ред. Граѓаните накнадно деновие може да добијат накнадно соопштение, подетално да добијат, значи, од кога ќе почне акцијава, кога ќе заврши, се со цел да бидат информирани. Ги повикувам сите граѓани, како што кажа повторно градоначалникот, да излезат секој од своите парцели, своите гробни места, да исчисти, да искоси, ќе понесеме алатки, ќе понесеме опрема, ќе понесеме се она што треба да помогнеме на граѓаните. Ќе имаме специјализирани возила, сиот оној смет и ѓубре што ќе остане од градските гробишта да го изнесеме и достоинствено да го дочекаме, причекаме големиот празник, Голема Богородица. Благодарам.